и дискутиравме за повеќе прашања. Имав можност со господинот Путин да разменам мислење за повеќе работи, но и на некој начин да се даде импулс на нашата економска соработка понатаму, така што можам да кажам дека средбата дава еден импулс на економската соработка. Добивме на некој начин позитивна реакција за приклучување на Македонија во Јужен поток, проектот Јужен поток за да поминува низ Република Македонија, што ќе биде една нова можност и една нова шанса за Република Македонија. Исто така, добивме позитивно размислување за спроведување на проектот за гасната инфраструктура во Република Македонија и се надевам дека некаде до крајот на оваа година ќе успееме да го почнеме тој проект да се гради. Разговаравме и за понатамошната соработка, односите со Газпром. Информирав за тоа дека имаме добри односи и дека работиме на понатамошни проекти, така што од страна на господинот Путин наидовме на полна поддршка. Понатаму разговаравме и за другите компании кои што инвестираат во Република Македонија, Проте Груп, компаниите што имаат концесии на рудници и други компании. И информирав за тоа дека во претходните четири дена, практично во четири различни града имавме економска презентација пред поголем број инвеститори од Русија, кои што покажуваат интерес да инвестираат од Македонија. Македонија нуди сега одлични услови за инвеститорите, за правење бизнис, одлична бизнис клима и тој интерес ние сакаме да го преточиме во конкретни инвестиции. Сѐ на сѐ ви кажувам дека средбата беше многу позитивна.